2022. Како да го биеме млекото? Традиционално, нашите мајстори и мандраџии го биеле млекото за да добијат биено сирење, производ со кој сите се насладуваме и се гордееме. Но, како денес да се произведе вистинско сирење со препознатливиот вкус, а тоа да биде исплатливо и достапно за секого? Преку примерот на автентичното биено сирење, кое ја отсликува нашата традиција и историја, да ја отвориме дебатата за важните прашања околу иднината на нашето сточарство и млекарство. Затоа, четвртото издание на Млеко 2022 го трансформираме во голем фестивал, отворен за секого, со бројни содржини и интересна понуда. И, неслучајно, Прилеп, градот со богата традиција на производство и продажба на сирење, е домаќин на овој фестивал. На 3 септември 2022, во срцето на градот, околу Прилепската Саат кула, како на дланка ќе ви бидат понудени чудесни бои, мириси и вкусови. Добредојдени се сите сточари, млекари, мандраџии, експерти, претставници на институции, студенти и активисти и сите оние што едноставно сакаат да уживаат во веселата дружба и во различноста на вкусовите. Секој ќе може да изложи и презентира вистински сирења, да се вклучи во дебатите и дискусиите, да дегустира и да купи од понудените сирења, да се дружи и да ужива во фестивалот. Добредојдовте на Млеко 2022.